Марија, од каде потекнува брендот? Вака, брендот значи се произведува во Турција, со тоа што состојките, целиот концепт, мелодиите на состојките се од Америка, бидејќи газите се од таму, а производството, нели, на самиот производ, фабриката е во Турција. Значи, машката колекција се вика Red One колекција. Значи, имаме, да, доста голем избор од машка страна. Најпродавано од машката колекција не се вака овие типови на балзами. Тие се за послен бричење, за тие што воопшто не се бричат, нели, затоа што тие се три во едно, содржат во нив има балзам, колонска и парфем. А за брада? За брадата исто така, значи може да се несе нив, затоа што тоа е фактички како да несеш крема, како нега, еден вид на нега, нели, на лицето правиш. Значи може за брада, а има и посебни производи што се конкретно само за брада, нели, за целосна нега, за сјајно, за уметнување на брадата. За женска колекција, женската колекција е редистот, редисти молекулар. Моментално најпродаван производ не е вака кондиционерот со кератин. Има многу бава свежа миризба, со ја расчешлува премногу бава косата, ја прави мека, свеленкаста и плюс остава миризба. Шампонот исто така, молекулар колекцијата. Овој шампон е служи значи за волумен на косата, сега што доста се бара, доста е популарно да има косата волумен, да изгледа природно, убаво. Парфемчиње имаме, значи имаме од типот на купени оригинални, како не, како доче нешто доаѓаат на прити колекцијата. И исто така имаме парфеми и што не се купени оригинални, туку се од самата фабрика, од Red One и Red One што ги произведуваат. Космос Hair Shop може да не следат и на Facebook и на Instagram.